Ноди и крадецот на виножитото. Готова е вечерата, матко? Уште малку, ѓаволко. Се уште нема грудчиња. Ова ти се вика живот, матко. Седиш под темна сенка, меланхоличен. Знаеш што, ѓаволко? Мислам дека измислив лепливо лижавче. Океј, ѓаволко, тоа е само обично лепе настапче. Не ме секира тоа, матко. Гледај. Светла, шарена, весела пеперутка. Не е местото овде со нас, депресивни гоблини. Премногу си шарена, оди си. Извини, ѓаволко. Ајде. Ајде по неа. Не ја сакам во близина на куќава. Може да ја добијам црвената боичка? Црвена ми е омилена боја. Не, сина. Зелена? Најмногу сакам портокалова. Само да знаете, градот на играчките не бил никогаш толку шарен. На вистина, Ушко? Не бил. Беше сив и мрачен. А тогаш се појави виножитото и донесе со себе и бои и забава. Вау! Виножитото е неверојатно. Неверојатно како виножитестиот шербет сладолет на господин Кимавко. Ноди, сега можеме да отидеме на сладолет. Да, одиме. Се гледаме, Ушко. Браво! Да, добро, да. А сега, што правев сега? Да. Го слушаш ова, матко? Да. Што? Виножитото им донесе бои и разонода во градот на играчките. А кое е првото правило на гоблините? Никогаш не пери ги чорапите. Не, тоа е второто правило. Првото правило на гоблините е Да. фарли клетва, гледај се. Време е за гоблинските сплетки. И како се вика ова чудо? Гоблинска сплетка. Крадец на виножитото. А што прави? Краде виножита. Да видиме. Матко, помогни ми. Речи му да престане. Јас не сум виножито. Сега си мое. Завршена работа. Внимавај, Ноди. Што е сега ова? Добро, сега е доволно. Стоп! За сите! Стоп! Што се случува? Нешто многу необично. Семафорите стана сиви. А кога семафорот нема боја, никој нема да знае кога да застане и кога да тргне. Навистина чудно. Не грижете се, јас можам да помогнам.
може да го користите ова за регулирање на сообраќајот. А, да, сјајна идеја, Ноди. Црвеното значи застани, зеленото тргни. Застани, тргни. Виножите с шербе, сладолед за двајца. Сите вкусови на виножитото. Мојот омиле. Господе, Како ти се случи тоа? Што како се случило? Моите преубави сладоледи станаа сиви. ова од јагода е? Не се гледа. Ова е катастрофа, желе. Не грижете се, господин Кимовко, ќе откриеме за што се работи. О, не! Градот на играчките ја губи бојата. Одиме те си, знам кој стои за тоа. Ноди, виножитото исчезна. Затоа и боите ги снема. Но каде исчезна? Чекај малку. Сина боја. Малку розово. Погледни тамо, има и црвена. Сите бои на виножитото. Одиме, ќе ја следиме трагата. Ама се радувам кога ќе ми успее планот. Ова ти е прв пат, ѓаволко. Прв пат денеска, мислам. Да, Ноди никогаш нема овде да го бара виножитото. Гледај. Знаев. Вратете ни го виножитото, одвратни гоблини. Не излегуваме, Ноди. Можеме да останеме 100 години. Имаме лепливи лижавчиња. Што ќе правиме, Ноди? Во градот на играчките ќе ги изгуби боите. Боите. Тоа е те си. Имам план. Во право си те си. Овде е навистина живописно. Живописно, не би рекол. Градецот на виножитото мора да е тука. Куќата на гоблините изгледа прекрасно. Многу убаво. Прекрасно, гоблините се далеку од тоа. Погледај. Сите бои ја привлекле пеперутката. Пеперутка, отвори ја вратата, матко. Сакам да го видам тоа. Во право си. Нашата одвратна шума станала светла и убава. Пеперутка! Повели, Ноди, можеш да го вратиш виножитото. Ние сакаме безживотна околина. Благодарам, гоблини. Пак сте насамарени. Што? Нема врска, ѓаволко. Ова ќе ти ја врати бојата на лицето. Ура! Така успеавме. А вие двајцата нема повеќе да се мувате околу виножитото. Одиме, матко. Не излегуваме од дома додека не бидеме мрачни и депресивни. Дали си сега за виножите с шербе сладолед? Да, благодарам. Ке се надпроверуваме? Како изгледа, матко? Убав си како пеперутка, ѓаволко.